Детски мини-сајм на наука и технологија денес се организираше во Обштинското основно училиште Дедујо Малешевски во Берово. Настанот се одвиваше во рамки на активностите од проектот насловен Тесла, кој е дел од e-twinning програмата. Активноста се спроведува за целите на проектот Тесла, кој што е дел од e-twinning програмата, на кој што работиме ни од септември оваа година. Еден мала активност оваа е спроведување на сајм на наука и технологија. Инаку работиме со по 2 до 3 активности во текот на секој месец, од септември па до сега. Во настанот денес ученици од 7 одделение на посебни штандови ги запознаваа своите соученици со историјатот и најзначајните пронајдоци на научниците, кои со своите трудови од различни области оставија голем белег во развојот на човештвото. Ние со наставничката Славица Чавдарска го проектиравме овој сајм за e-twinning и за Никола Тесла. Никола Тесла устварија направил првата сијалица во лабораторијата на Едисон и затоа некои луѓе мислат дека Едисон ја направил првата сијалица. Што е значено за Томас Едисон? Американски научник и пронаоѓач, негови најпознати дела се акумулаторот, електричната светилка, фонографот. Го представуваме асистентот на Александар Флеминг Мерлин Прајс и за него знаеме дека тој го открил пеницилинот. Тогаш беше карактеристично, бидејќи во Втората светска војна војниците изумираа поради раните од куршумите, а ние го откривме пеницилинот благодарение на стафилококите култури кои се наоѓа во кјошот на мојата лабораторија. За директорката на училиштето активноста е една одлична можност за следење на европските трендови во образованието, трендови во кои до израз доаѓа креативноста на самите ученици. Гледајќи ги денешните креации кои ги направија нашите ученици, имитирајќи ги светските научници, дадоа голем допринос за и останатите ученици да се запознаат со нив, да знаат за нивните вредности и се што постигнале тие во животот, но секако јас се надевам дека и од нашите ученици во иднина ќе имаме некои научници. Инаку настанот има надпреварувачки карактер, најдобрите 3 штандови ќе бидат представени на одбележувањето на патрониот празник на училиштето.